Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди поднесе кривична пријава против лицето В.Ѓ., 48-годишен полицаец во полициската станица Виница, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата. Лицето В.Ѓ. при констатиран прекршок на товарно возило управувано од возачот С.М. изготвил записник и барање за поведување на прекршочна постапка во која внел невистинити податоци. На местото, сопственик на возилото не го внел лицето Д.Т. и Негрита Доел Берово и одговорното лице на тоа правно лице, туку правното лице Доел Малеш Транс Берово и лицето Д.К. во својство на одговорно лице. На овој начин ги ослободил правното лице Негрита Доел и одговорното лице од прекршочна одговорност, нанесувајќи му штета на Малеш Транс од Берово во висина на глоба што ја изрекол.